Stop war in Ukraine! Stop war in Ukraine! Stop war in Ukraine! Stop war in Ukraine! Слава Україні! Героям слава! Слава Богу! Слава Stop war in Ukraine! Stop war in Ukraine! Stop war in Ukraine! Путін фашист! Путін фашист! Путін фашист! Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Пораката та да се стопира војна во Украина и да се сопре руската агресија, затоа што има многу војска на граница и влезени во Украина. Трупците и тој не се смее да се случува во 21 век. Тоа е.